335 вработувања се реализирани од проектот Македонија вработува 2 од почетокот на јули до сега. Вработувањата се остварени во речиси сите општини во државата, а се очекува оваа бројка дополнително да расте во следниот период по завршувањето на летните одмори. Од владата истакнуваа дека од стартот на проектот Македонија вработува 2 до сега се повеќе се зголемува интересот на компаниите и се очекува дополнително зголемување на бројот на вработени лица. Од овие до сега реализирани 335 вработувања, 210 се однесуваат на лица до 35 годишна возраст, 56 од 35 до 50 годишна возраст, над 50 години се вработени 42 лица, а над 58 годишна возраст се вработени 22 лица. Проектот Македонија вработува 2 секојдневно добива на интензитет, на динамика, добива во квалитет. До сега над 250 компании имаат побарано вработување на над 350 лица, од кои што веќе конкретно се реализирани 335 вработувања на лица од различна образовна категорија, различни по возраст на целата територија на Република Македонија, или некаде во просек произлегува дека врз основа на придобивките од овој проект се вработуваат, се реализираат по десетина вработувања на дневна основа, што се разбира представува еден одличен момент на охрабрување и за останатите деловни субјекти да ги искористат поволностите кои што им стојат на располагање, да обезбедат вработување на дополнителни работници во нивните претпријатија, а истовремено да ја прошират својата дејност, да обезбедат поголема профитабилност и да обезбедат подобри услови за нивното функционирање. Широкиот опфат на различни профили на граѓани во овие реализирани вработувања, како според возраста на нововработените лица, е забележителен и според образовната структура. 195 ново вработени се со средно образование, 89 со основно, 42 со високо, 7 магистри и доктори на науки и 2 лица се со вишо образование. Најголем дел од вработените лица или околу 60 се вработени во Скопје, по 30 во Тетово и Струмица, над 20 во Прилеп, Струга и Куманово. Од владата информираа дека најголемиот дел на вработување се остварени во компании до 10 вработени лица, но се поголем е бројот и на поголемите компании кои покажуваат интерес за реализирање на вработување преку Македонија вработува. Проектот беше иницииран со цел намалување на невработеноста преку отварање нови работни места, со опфат на различни категории на невработени лица кои потешко стапуваат на пазарот на труд. Пакетот на мерки кој овозможува поволности за компаниите како ослободување од плаќање на придонеси, од задолжително социјално осигурување за секој нов вработен во рамки на проектот, допринесе 10.140 компании да вработат 19.000 лица за само една година. Вториот циклус на овој владин проект ќе се применува една година.